Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за уште една актуелна спортска тема, а тоа е СП во банди во Шведска, каде покрај домаќинот Шведска учествуваат и Норвешка, Финска, Унгарија и Соединетите Американски држави. Значи, овие пет репрезентации учествуваат, се игра по системот секој со секого, па потоа осмифинале, па потоа дури полуфинале со и директно за трето место и финале. Пренос има само на овие телевизии, и станува спорт за кој е популарен во ретко кои држави. Кај нас речиси никој да не слушнал за тој спорт. Јас кажав уште кога зборував за стратегијата спорт, дека треба ние во секој еден спорт да инвестираме, вклучително и во овој. Идеме преноси на наши телевизии, на наш јазик. Значи, да имаме првенство, лига, куп, со наши натпреварувачи и интернационалци кои ќе играат во странство, во најсилните држави во светот, Европа и светот, светот и Европа, истото да се случува и во нашите лига, првенство и куп, каде ќе доаѓаат интернационалци од светот и Европа и ќе играат. На тој начин ќе бидеме конкурентни, не само да учествуваме, туку и да победуваме. Важи, нели, секој еден натпревар, спортот секогаш имало, има и ќе има изненадување, посебно сега. Останува да видиме како ќе се одвива ова СП и на крај кој ќе го освои. А до тогаш, поздрав!